Александър Васовски, тренер на Металург. Какви се очекувањата во пресрет на дуелот со Вардар во недела? Па добро, со оглед на тоа дека е Вардар е пропласиран на табелата, мислам дека е доста добар противник и ние очекуваме конечно да успееме да прокнижиме првата победа, бидејќи во претходните две кола имавме, стваравме многу шанси, не ги реализиравме и мислам дека со Вардар ќе биде тешко, меѓутоа ќе пробаме да победиме. Вардар во срцето, Металург на професионален аспект. Како очекувате да помине мечот околу вашите симпатии? Па добро, факт е дека јас имам преку 150 надпревари за Вардар и едноставно Вардар како клуб го сакам, меѓутоа сега сум на спротивната страна. Металург исто така е мој матичен клуб како играч кој ми дал прва шанса да бидам и тренер на младинците и сега помошник на првата екипа, така да едноставно мислам дека моја желба е да победи Металург. Што ќе го одлучи дуел? Па ќе знаете сам дека на овој терен на Металург нема многу игра, така да мислам дека потек на поединец или голот прекин или слободен удар ќе го решат победникот. Фала и на вас.